Во 2019 година се продолжува со изградбата на новите автопатишта, како и експресните патишта, со вкупна должина од 144 километри и крајната вредност од околу 770 милиони евра. Во првиот и вториот квартал во 2019 година се отпочнува со изградба на нови автопатишта, експресни и регионални, како што се Скопје Блаце, автопат Штип Радовиш, Градско Прилеп, Крупиште Кочане, Крива Паланка Деве Бајри и така натаму. Со вкупна должина од 62 километри, планирана вредност од 72 милиони евра. Да напоменам дека на експресните патишта се работи за вторите лотови кои што сега отпочнуваат. После многу време во Македонија се поставуваат звучни бариери во должина од 4 километри со вредност од 2,5 милиони евра, со програми и средства од ЈПДП. Преку Македонија пат се рехабилитираат 41 патен правец со вкупна должина од 93 километри и во износ од 9 милиони евра. Мостови, изградба во 2019 година, после многу години, четири моста ќе се градат сосема нови, а 12 моста ќе претрпат целосна реконструкција, со вкупна вредност од 13,6 милиони евра. Рок на завршување 2019-2020.